Од 26 април, Конфедерацијата на слободни синдикати излегува на протести, а причина е законот за административни службеници кои ги узурпира нивните права и наместо очекуваните. Покачувањето на вработените ќе бидат од 100 до 300 денери, објасни денеска председателот Благоја Ралповски. Делот од гранските синдикати на седница одлучија и донеса одлука дека доколку до 26 април, до 12 часот, владата не се одзве на нашите барања, ќе излеземе на улица секој ден, почнувајќи од 26-ти, од 16 часот пред собранието на Република Македонија до 17 часот пред владата на Република Македонија. Ралповски очекува излесност која ќе биде израз на големо незадоволство, а солидарност очекува и од другите синдикати. Ќе испратиме допис до сите братски синдикати кои што сака да се приклучи на овој протест. Веруваме дека ќе бидат во доволен број за да овие протести продолжат и овие протести вродат со плот и да си го добиеме она што го заслужуваме согласно законите. Барањата на КСС се покачување на бодот на 103 денари, што би значило паралелно зголемување на платите на сите вработени кои тие ги застапуваат. Најниската плата тогаш би била 18.200 денари, а другите би пораснале паралелно. Во спротивно, според КСС, нивниот распон би бил помеѓу 1000 и 2000 денари.